на погодените од поплавите потребна им е материјална, финансиска помош, но најмногу од се да се засукаат ракавите и да им се помогне на овие луѓе да излезат од калта. Токму тоа ќе го направат и претставници или дел од нив од бизнис секторот. Во моментов сме пред општина Газибаба, каде се собираат и, како што спомена и самата, ќе се упатат кон погодените подрачја. До мене е Илија Вучков, кој е претседател, воедно иницијатор и организатор на оваа иницијатива да им се помогне на поплавените, како и Коста Петров, вам добро познат по бројните хит книги, најчитаниот автор од Македонија, воедно и советник по личен и професионален развој. Еве, најнапред, господине Илија, ќе ве запрашам колку претставници од бизнис секторот ќе учествуваат или учествуваа изминативе денови во активностите за расчистување на теренот? До сега се јавија повеќе од седумдесетина граѓани кои што сакаа да помогнат. На најразличен начин, дел од нив донира средства, дел од нив донира материјални средства. Имаме четириесетина луѓе во првата тура, денеска веќе дваесетина отидоа. Оваа иницијатива е чисто граѓанска и сакавме да помогнеме и со физичка сила, бидејќи тоа на терен е најпотребно. Веќе од 9 часот имаше група која што отиде, неколку возила, така да на терен функционира војската и она што таму е како распределба. Се ставивме во служба на општината да може да помогнеме колку што можеме како луѓе. И самата иницијатива е поттик да излезат и другите да помогнат, барем за викенд кога не се на работа, затоа што им е најпотребно тоа на луѓето. Останатото веќе сѐ се координира на терен. Идејата е да се помогне во првите моменти кога треба сет тој шут и сето тоа ѓубре да се изнесе, да се вратат во некаква нормала граѓаните. И оваа иницијатива ја прифатија голем број на познати лица од естрадата, од бизнис секторот, доста компании донира, гледате и самите, така да веќе може да носат директно на пунктовите. Она што може да повикаме, секое утро во 9 часот може да се собираат пред општина Газибаба и имаат објавено од ЈСП линии кои што се бесплатни, директно ги носат до таму и ги враќаат. Има средства за дезинфекција, има маски, има ракавици, не е ништо опасно, добро е на луѓето да им се помогне најбрзо што може. Кој е апелот, Коста, во моментов до сите? Па, апелот е од една страна на сите луѓе што можат да дојдат да помогнат, бидејќи во моментов не е потребна само финансиска помош, туку треба и физичка помош, значи луѓето, сега викендот е супер шанса да дојдат, да им помогнат на луѓето. И малце неблагодарно сега да зборувам за луѓето што ги изгубиле своите домови, меѓутоа една моја порака е дека не се сами и дека секој колку што може ќе помогне и на крајот заеднички сите ќе им помогнеме.